Јас ја убив. Сакаш да одиш во затвор? Нема сведоци, полицијски пиштол. Ти не си направил ништо. Ќе бидеш прекомандуван што подалеко од тука. Па едно село Пасквелија. Барем додека малку не се овлади работава. Запуштен краја, нема нова работа. Имаше мала незгода со бившиот командир. Ти ќе бидеш негова замена. Здраво, инспекторе. Помлад инспектор. Игор. Драго ми е. Арсо. Ти си од село? Не баш. Имам еден мотел на неколку километри од овде. Добро ти иде? Не можам да се пожалам. Знаеш, сите овие шо ви бегаат преку границите, сите до еден доаѓаат преку. Слушай, кога ќе ти досади ова селска вајдија, погодно дојди кај мен. Мотел, престиж. Ја знаеш една работа. Мотелите немаат работно време. Ајде, пријатно. Ајде. Арсо, така? Аха. Да те запознавам. Ова е мојот отак, Стево. Стево. Стево е одговорен за културно-уметничкова програма. Ена. Ти си на местото на Лаза, да? Да. Привремено сам. Зајава на работа во Лаза. Зошто? Мислам, свет Европа, бе, кај се видова се пука по граници. Сегде се пука. Можда си го носил гревот, човеку. Не знаев дека Лазар имал гревови, а? Ај, да се напиеме нешто. Ај, на здраве. Мамо, тоа мами чија лига. Дојди ваму! Дојди ваму, пичка! Што ова? Што е ова? Што е ова, пичка?